Нотеска во 5 до 12 на шангайската станица видов страшна турканица. Поточно. Сето почна со извикот на една крошна дека си го заборавила стопанот зад граница. А веднаш понеа една вреча полна со леча. Плачна по човечки плеќа од затворен вагон тропа. И таа го загубила својот стопан. А друг еден куфер црн, како да стапнал на еден трн, писна се отвори, заплака, проговори. Поимала некоја дамичка. Керка мамина или керкина мамичка? Со чешлев коси, сега кој ли ке го носи? А друг еден со голема права се тресна, покошената глава со стопанот и кучето се загубило. А сиромав од збунетост заборави да зборува, заборави лата изговара, а сакаше да каже клуче. И веднаш од 23 вагони на сите класи, чета куфери и торби се гласи. Останавме без стопани, живи сме закопани. И на вистина, на шангајската станица бев сведок на мешаница. Крцка вагоните, фургоните како живи, а пред нив две локомотиви сиви. Се подкренаа на тркалата задни, една до друга се стисна и како гладни со железни грла писна. Рано во 12:07 локомотивите, вагоните и фургоните појдоа редом, така тик-тика-та од првиот колсек мрак. Утре дента на долгата листа прочитав огласи 200 или 300 торби, вреќи, сандаци, куфери, живи закопани ги бараат своите стопани. А наоѓачот чесен, без некој да се навредува, награда му следува. Паќа, пашиха. Малечко мое, на светот најсладко што е, па сонот малечко мое. Сонот разни сказни плеј,